Шо рече Катерина, имаш 5 години, а? Да. Е, многу си голема за 5 години ти, а? Во школа одиш или во градинка? Во градинка. Во која градинка? Во Дворови. Е, оваа градинка не сум ја слушнал, кај е тоа Дворови? Ти не си од Скопје, така? Не. Од каде си? Од Велес. Ама многу интересно презиме имаш, еј. Вишинова, што значи тоа Вишинова? Не знам. Висока да не си многу? Не. Ме реков ја дека си висока ти. Да. Не ми личиш ти како за 5, како за 5 и пол ми си така, а? Да. Добро. Шо има старо ново во Велес? Одамна немало дете. Нешто ново да нема, да не падна снег, да не се стопи? Не. Не, а? На училиште како во градинка? Убаво. Убаво? Да. Како ти се викаат учителките? Маја и Лидија. Добри ли се? Учат песнички, ве учат? Да. Ќе ми кажеш некоја песна? Да. Ајде да видиме. Чукале деца јаболка со дрвени стапчиња, излегла баба Бојана со решето на глава, абре деца дечиња, што чукате јаболчиња. И што рекле дечињата, има уште ли толку? Толку е песната? Да. Многу убава песна. Ова од градинка ти е? Да. Дај кажи уште некоја, многу интересни песни таму учите ви. И стихотворби од 1 до 5 ги знам. Ајде број 4. Ено, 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 јас сум дете вредно, во градинка одамна пеам и играм. Две, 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 чевличиња имам, ми ги купи мама, си ги одбрав сама. Три, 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 сонцето се скри. Кај да појде сонцето, кажи дете ти. Четири, четири, хеј, четири дечиња во двор, запеале песничка, направиле хор. Пет, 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 секој јаде мед. Кој нема да касне, тој нема да расне. Браво! Браво за наставничките. Туку дај да видам ти шо подарок имаш, да видам ти сите од Велес подароци. Леле, леле, ма е тешко од вај. Си, нема човече од Велес да е дојдено да не донело подарок. А, шо има внатре сега? Чекај, да отворам или да гледам? Отвори го. Леле! Леле, мајко! Види, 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 што е ова? Тапче, грапче и Види, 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 чека, ова никој до сега не ми дал. Ај, застани бе, ти, чичко Дане. Застани, нешто имам во гепек за ова. Леле, шубо. Фала многу, еј. На кого му текна, тато, мама, на кого? На мама. Застани, чичко Дане, тука, жит ти мајка, застани да видиме тапче, грапче. Ле, и шо викаш, на Ивце ова ќе му купиме, а? Да. Еј, сега ќе видиме шо имаме ние. Да видиш, па јас ќе Ја и реков на мама вакво да купат. Убаво си рекла и големината е многу убава. Браво. Браво за тебе. Туку чекај, ова подрж го, не е многу тешко. Чекај, ја нешто имам во гепек позади. Ајде, чичко Дане, застани. Чекај да видиш ја шо имам. Ај, како се погоди, еј. Леле, мајко. Види ја шо имам. Види ја шо имам. Како се погоди? Рече жена ми, купи некој граф за дома и некоја вода, добра вода, вика, купи, ама немој да е газирана, нема многу гасови да има. Чекај да видиме сега. Чекај да, како се прави тапче грапче. Значи ова се тура. Да. Чека, некој не се скрило после тврдо. Добро. Друго што се става во тапчето? Во графче што се става друго? Вода се става ли? Да. Малку, ама да не биде со газирана, со гасови многу, зашо? Да. После... Чекај малку. Чекај некој. Чекај бе. Додека одиме ние да си направиме ручек. Да. А? Да. Ти накривини помалце, чичко. Е, така. Сега да го ставиме да се крчка? Да. Ај, сега да има друго што ќе кажеш ти. Сега, пошто овие не се јаде, сега мрсно, нели, Велигден, ваму таму. Не треба ребра, тие работи. Брат ти колку години има? 12. И со тебе умен ли е или не? Не. Што ти прави па тебе брат ти? Што ти пречи брат ти? А? Нешто кој ќе го прашам, он ме кара. Те кара? Да. Па ти ако го прашаш нешто без врска, ти што го прашаш? Со врска нешто или без врска? Без врска. Е, па затоа. Ти прашај го со врска нешто. И што ти вика, ајде, доста, Кате, не прашај глупости, а? Да. Такви се тие, башка брат ти, името му е такво, Иле. Да. Така? Да. Добро. А кажи ми ти, ми кажа мене некоја случка имало со брат ти. Да. Нешто таму направил брат ти, нешто? Да. Што направил? Ни еднаш кога си идевме од градинка, пикнат клучот и он спиеше. Кај спиеше? Во дневно ништо, од ништо не се буди. А клучот внатре? Да. И што направивте вие? Му звоневме на телефон, не се разбудуваше и на крај во Снупи си отидовме да вечераме. Ти имаш ли дома куче? Не, мама нејќе, сака риба. Е, па рибата не лае. А ти И мачка нејќе, ништо нејќе, само риба. А ти што сакаш? Исто што не риба. Е, па имате ли? Тато и бато сакаат куче. Е, што па ти е затоа не куче, па куче? Зошто сакаат куче? Сакаат да го галат, да секогаш да го шетаат, за тоа сигурно. А вие зошто сакате риба? Оти сакаме да не не замара. Што да не? Да не не замара многу. Само да се спие. Рибите спијат? Да. Со затворени очи? Со затворени очи? Да. Си видела ти риба со затворени очи? Да. И каква риба? Кај Благица има. Кој? Кај Благица на бамба комшиката, она има риби. Кој е таа сега Благица? На Трајче. Кој е тој Трајче? Што ти се тие тебе? Нешто роднини, пријатели, другари, комшии? Роднини. А, роднини. Сега не ми кажа ти каква рипка сакаш, да не сакаш златна некоја? Не, сакам протокалова и жолта. Е, зошто бе протокалова? Таа да не исполнува желби? Да. Да. Што желби имаш ти? Еве, ти што три желби имаш? Да имам петки највише во градинка. Една желба. Друго? Бато да не гледа Дискавери. Зошто да не гледа Дискавери? Така, оти многу ме замара со тоа. Добро, бато да не гледа, е, што да гледа бато, бе? Не знам, тоа. Значи да не гледа Дискавери? Да. Добро, трето? Да многу да учам. Е, па кажа сега за петките, шо? Е, добро, четврто? Да ништо. Толку, три желби само, а? Е, шо, бато многу ли гледа Дискавери? Да. Е, шо гледа толку? Шо има на тој Дискавери, па шо гледа бато? Многу му е смешно. На Дискавери смешно? Да, и еден филм ја ич не го сакам, викам, доста бе со овој бе. Е, кој филм, кој? Еден. Сакаш за девојчиња, нешто за девојчиња, ептен за девојчиња? Да. Мижи сега, мижи, мижи, мижи. Еве ве за девојчиња. Прво, куферче. Кај да одиш, кај баба, кај дедо, ќе си го носиш. Со светки, со тие дрангулиите, кои што сакате вие девојчињата. Да. И кој ќе го одлепиш овде, еве ти. Четири. Не за добра ноќ, за што сакаш, четири. Волшебниот лавиринт. Аха. Зад пурпурните планини. Чевлиња за танцување. Прекрасен роден ден. Друго нешто што ти фати око тебе? А овие сакаш ли со служувалки се, заспаната убавица, на пример, со служувалка. Еве ги. Ги вадиш овде и ги мешаш и ги сложуваш, пак и ги правиш вака. Па една служувалка, па уште една, па уште една, па уште. Одлепи бе тука. Една, па уште една. Доста, толку е, толку е, толку е, не, толку се. Толку, колку служувалки има? Една, две, три, четири, пет, шест. Цела книга, шест служувалки има. Сакаш таква некоја, ама која? Има заспаната убавица, Гуливер, Палешка, Пинокио, Грдото пајче, кое сакаш? Во. Малото пајче, дај оваа да ја ставиме овде, значи оваа тука ја ставаме. Да. Што е па тоа сега пајче? Па еве, земи му куче за татко ти, за брат ти. Еве ти. Ова ти сакаш? Со пајчињава? Да. Или со зајаци, со пајчиња, со кучиња, со мачиња? Ја земав со кучиња. Е, која ќе ја земеш сега? Пајчи и кучиња и двете? Да. Ајде видиме. Ова да го земаме ли? Да. А? Да. Значи, да ти кажам, знаеш што да одбереш. Си зема со овие ваквите. Си зема со сложувалки. Си зема кучиња, пајчиња, си зема куферче, се си зема. А? И повели од нас уште 10 епизоди од „Ај ти замижи“, и што сме биле на Пелистер, и со здравје да си читаш, да си играш, да уживаш. Важи? Да. Ајде, одиме. Со децата треба чесно вистината да се каже, па тогаш ќе биде лесно и не треба да се лаже. Со деца.